Посебно сум благодарен што во оваа емисија посветена на национализмот зборуваме за вредноста на другите и различноста, бидејќи тоа е и лекот против национализмот. Нема друг одговор на национализмот, само ако луѓето сватат дека ги почитуваме сите, но и сите сме заедно во ова. Коректно е да му забележуваме на министерот Османи, на министерот било кој друг, нели, Маричич или премиерот Ковачевски, дека не си ја вршат добро работа, дека можат и подобро. Тоа е дел од демократската процедура, но навреди, недоверба, сомнежи, нели, повикување на велепредавство и користење на грди термини, тоа едноставно не доликува на една борба на македонската држава и на цела нација во која што сме сите заедно и сите ги чувствуваме последиците. Дали Македонија ќе ја отвори европската перспектива или не, тоа зависи и ги погаѓа сите наши граѓани. На крајот на краиштата, вие може да направите експеримент, да побарате бугарски пасош, да се декларирате дека вашите предци биле Бугари, па да видиме дали Бугарите ќе ви веруваат или не. Сакам да кажам дека и неодговорното однесување може да го прават сите наши граѓани.